Добар ден на сите. Денеска ја отпочнуваме панел дискусијата насловена недела на работен ден, какви ефекти ќе има врз македонската економија. Неколку технички напомени пред да започнеме со настанот, со исклучок на панелистите, на сите други учесници во панел дискусијата. Микрофоните ќе бидат оневозможени во текот на целиот настан, а ги замолуваме сите заинтересирани, вклучувајќи ги представниците на медиумите, да ја користат опцијата чет од десната страна на екранот за поставување прашања во текот на целата дискусија. Значи, во текот на целиот настан, додека зборуваат сите панелисти, имате можност да ја користите опцијата за поставување прашања и доставување коментари кои што ќе бидат навремено процесирани. Темата, односно причината зашто ја организираме денешната панел дискусија, се навраќа на тоа дека веќе неколку месеци во тек се консултациите кои што надлежните државни органи ги спроведуваат во однос на прашањето за уредување на денот недела како загарантиран, односно фиксиран ден за користење на неделниот одмор. Последната верзија на предложеното законско решение, кој што беше споделена со бизнис заедницата, уредува два аспекти на тоа прашање. Првото, дека неделата ќе биде ден на неделен одмор за сите сектори и дејности, со исклучок на оние дејности кои што поименично се наведени во предложеното законско решение. И вториот аспект кој што уредува дека на сите работници кои што сепак ќе бидат ангажирани во денот неделат, ќе треба да им биде исплатен додаток на платата. Во контекст на оваа законска измена, Стопанската комора на Македонија реализираше повеќе активности, организираше неколку настани и состаноци и во однос на сите верзии на законот кои што ни беа проследени, доставуваше мислења, забелешки и коментари од бизнис заедницата. Меѓутоа, сепак сметаме дека се уште дискусијата е потребна за да стигнеме до оптимално решение кое што ќе предизвика соодветни ефекти, односно нема да и наштети, да речеме, на македонската економија. Како вовед во дискусијата сакам само да се навратам на неколку клучни прашања, а тоа е дека почетна основа за уредување на ова прашање содржи и важичката одредба во членот 134 во Законот за работните односи, кој што уредува два аспекти. Прво, дека на работникот му е загарантирано правото од 24 часовен неделен одмор, и вториот аспект дека односно одредбата која што во моментот е уредена во законот е дека ден на неделен одмор по правило е недела или друг ден во неделата. Ова решение кое што во моментот е уредено во Законот за работните односи е во линија на меѓународните стандарди, а тоа се Директивата 2003/88 на Европската унија, како и конвенциите 14 и 106 на Меѓународната организација на трудот. Со оглед на тоа што предвиденото решение ќе предизвика многу поместување во различни сектори и дејности, се покренуваат повеќе прашања. Од една страна, како тоа ќе влијае на продуктивноста, но и конкурентноста на нашите компании, не само во однос на окружувањето, туку и на светските пазари. А вториот аспект кој што треба да биде расчистен е дали и во која мера вакво решение може да доведе странските инвеститори да избегнуваат Македонија како дестинација, туристите да не заборават како туристичка дестинација, а домашните потрошувачи да се префрлат, односно да се пренасочат кон некои странски пазари. Денешната дискусија, односно панелистите кои што ќе разговараат на оваа тема денес, ќе понудат одговори, односно видувања за различни аспекти во однос на ова прашање. Ќе започнеме со господинот Георги Петрушев, кој што е представник на млекара АД Битола, сектор, односно дејност која што е специфична по повеќе аспекти. Од една страна се работи за суровини кои што имаат многу краток рок на расипливост, односно се вклучени, односно се подложни на посебен третман, односно процедури на обработка, а од друга страна станува збор за индустрија која што треба да понуди обезбедување на некои од основните човекови потреби, што значи клучно е да се обезбеди и несметано снабдување со овие добра. Господине Петрушев, колку и дали е изводливо да не се работи во недела во прехранбената индустрија, а посебно во млечната индустрија од која што доаѓате вие? Благодарам, прво поздрав на сите учесници на оваа дискусија и драго ми е што имаме, затоа што очигледно во досегашните дискусии не беа исцрпени сите аспекти кои што требаше да бидат или може да бидат продискутирани.
Јас имав прилика неколку пати да учествувам во дискусии на различни форуми, на 3 пати преку економско-социјалниот совет, каде што нели е непосреден диалогот меѓу владата, бизнисот и синдикатите. Прво, мала генеза, значи, моje лично мислење е дека во законот не треба да бидат наброени дејностите, затоа што тоа е променлива категорија, а сите гледаме дека менувањето на законите еднаш кои ќе бидат донесени, после оди потешко. На вториот совет ги презентирав аргументите на млечната индустрија, тоа дека едноставно вие не можете на животните да им кажете во недела да престанат да даваат млеко. Зборував од името, значи, на цела млечна индустрија. И по неколку наслови објавили на порталите и по неколку јавни настапи на ресорните министерства, сметав дека тои аргументи се прифатени и работата е решена. За на крај да сватиме дека тоа се однесувало само на примарното производство, но не и на преработката. Меѓутоа, тоа е процес кој што не знае за недела. Едноставно, не знам како ќе ви звучи, меѓутоа, млеко што е измолзено во сабота, треба да се лади до недела. Ако фармерот може да го направи тоа, па дури и превозник го донесе, а вратите на млекарниците се затворени, каде ќе се прими тоа млеко, каде ќе се преработи? Значи, тоа не е само природата на процесот, него имаме и законска регулатива, правилници за безбедност и заштита на храна, кои што предвидуваат дека суровината мора да биде преработена, пастеризирана најмногу 24 часа после молзењето. Неработен ден во тој дел значи дека во сабота едноставно млекото ќе треба се истури. Значи, фармерите губат еден ден без оглед што законот ги внел, предлогот на законот од онаја што може да ги видам, се внесени како дејност која што може да работи во недела, меѓутоа млекарниците не се. Значи, каде ќе заврши тоа млеко, каде ќе се преработи. Потоа на еден од следните состаноци видов дека има една додадена одредба каде што вика помошни операции за потребите на општото производство. И мислев дека и со тоа е решен проблемот, затоа што добро, окей, приемот на млекото е обезбеден, можноста за пастеризација е обезбедена, само за едно појаснување, тоа значи од 250 вработени во млекарница Битола, а верувам дека слична е пропорцијата и кај другите, тоа би значило во недела да работат 2 до 3 вработени, значи не збориме тука за цела фабрика. И мислев дека и тоа е решено, додека не видов дека постои различно разбирање меѓу надлежното ресорното Министерство за труд и социјална политика и инспекцијата која што утре ќе треба да го имплементира. Значи, вие имате ресорно министерство кој вика да, вашето разбирање е правилно, дека во недела помошните операции ќе може да се вршат, и имате трудов инспекторат каде што раководството го подразбира поинаку, дека тоа подразбира работа само во случај на елементарни непогоди или во случај на ненадејни ситуации, и тоа значи дека се уште немаме конечно решение и се уште млечната индустрија може да претрпи вака како што е, ќе трпат од фармерите до ланецот на снабдување. Затоа што пак ако ние во недела не можеме да вршиме прием, тоа значи губиме еден производен ден, а тоа е во понеделник. Или преведено во пари, за подобро да разбираме, саботното млеко кое што фармерите не можат каде да го однесат, затоа што млекарниците ќе бидат затворени за прием, е некоја вредност од околу 8 до 10 милиони евра годишно, 52 недели, кога ќе се зема во предвид. Готов производ низ ланецот на снабдување, значи би било по некои естимации, изгубениот понеделник, неможност да се присведе, додатни 15 до 18 милиони евра годишно. Зборам за цела млечна индустрија, не само за млекара Битола. Тоа се некои естимации груби, ве молам да не се земат во како 100% точни, затоа што се уште ги прибираме, анализираме податоците. И се разбира, кога еден производен ден ќе имате помалку, ќе ви требаат и помалку вработени, што ќе има и други реперкусии. Така да, барем за оваа индустрија, мислам дека се уште треба да се презентираат аргументите и се надеваме дека ќе наидеме на соодветен слух кај креаторите на законското решение, па и кај синдикатите, знаејќи дека се доведуваат во прашање работни места на нивни колеги. Дополнително на тоа,
И млечната индустрија, како и другите, има сезонски карактер. Има еден период од годината, период на лактација, популарно наречен, каде што имате зголемен прилив, каде што понекогаш и таа недела ќе ви треба за да се произведе и преработи производ, затоа што едноставно толкав прилив на млеко има кој што не може да се едноставно недела не може да биде непроизводен ден. Не зборам само за пастеризација како примерно, туку и за производство на готов производ. Како во својство на председател на Сдруженијето за прехранбена индустрија, значи разговарав и со неколку колеги од други дејности кои што се од прехранбената, еве да не се држиме само до млечната индустрија, кои што викаат во исто во период на сезоналитет, значи неработната недела, значи неможност да се спреми доволно производ и да се продаде во Македонија или пак на извозните пазари во околината. Значи едноставно кога е летна сезона во индустријата за сокови, за безалкохолни пијалаци, па и во пивската индустрија, кога имате сезон има толков наплив што едноставно не може логистички да се постигне во останатите 6 дни и е потребен тој еден седми ден, да го кажам, таа работа се заврши, тој производ се спреми за на пазар, без оглед дали е домашен пазар или е тоа извоз. И на крај, дури се обидов и шеговит, во последниот предлог е внесена пекарската индустрија, значи производство на леб, затоа што ако не се произведувал леб во недела, не може пазарот да биде снабден со леб во понеделник. Добро, на тоа се надоврзав, па од мали деца знаеме леб и млеко, нели? Стално се зборува за леб и млеко. Ако би важело тоа за лебот, зошто не би важело за млекото? Се пак сум оптимист дека овие аргументи ќе бидат прифатени, иако еве во последната верзија што сум имал прилика да ја видам како предлог, млечната индустрија останува под онаа помошна фуснота или како да кажам одредба алинеја, каде што ви велам постои различно толкување меѓу креаторот на законската регулатива и институцијата која што е надлежна за спроведување потоа на овој закон и санкционирање на неспроведувањето. А инаку сите колеги сме сложни дека неспроведување не може да има, значи ние ќе си го почитуваме законот така како што е донесен и ќе биде донесен со сите импликации кои што тоа ќе ги има. А дел од тие импликации економски ви се обидов да ги квантифицирам. Благодарам многу. Станува збор за клучен сектор кој што, како што и сами потенциравте, не може да трпи одлагање и според природата на дејноста, меѓутоа и според состојбите на пазарот. Тука би го повикала да се надоврзе на оваа дискусија господинот Виктор Мизо, кој што е представник од компанијата Костал Македонија, меѓутоа истовремено и председател на Асоциацијата на странски компании со технолошко напредно производство во комората, која што брои приближно 30 на компании кои што реализираат речиси 50% од македонскиот извоз и вработуваат на 30.000 лица. Господине Мизо, како врз оваа индустрија ќе си одрази, односно колку може да е реалистично да се сопре производството и како тоа ќе се одрази на работењето на оваа индустрија? И вториот аспект што би сакала да го поразговараме е дали не само во автомобилската индустрија, туку генерално во преработувачката индустрија е толку едноставно да се притисне едно копче оф и да се стопира производниот процес и сето тоа непречено без било какви проблеми да продолжи во понеделник наутро. Благодарам Тања, благодарам за поканата и за можноста да учествувам денес на оваа дискусија или дебата за да ги објасниме потребите и неопходностите, посебно на оној сектор и на оној вид на странски компании кои јас на еден или друг начин го представувам. За разлика од колегата Ѓорги, ние не сме вид на производство кој е есенцијално. Значи, ние не сме прехранбена индустрија, но можам да кажам дека прво со сигурност ние како компании, како социјално одговорни компании, во целост ги почитуваме сите барања на трудовото законодавство. Како во поглед на плаќање на доместоците за прекувремена, за ноќна работа во ден на неделен одмор. Така да од таа гледна точка се она што е во моментот законодавство во државата ние апсолутно го почитуваме. Но од друга страна мора да се зема во обзир
кои се меѓународните стандарди пред се во автомобилската индустрија, бидејќи поголем дел од компаниите кои се во нашата асоциација се од автомобилскиот сектор и она што е барањето на нашите клиенти и во самите договори за флексибилноста на сезонските побарувања, како и на краткорочните флуктуации кои директно влијаат дека договорот кој го потпишуваме ние за она што е потребно да се испорача на годишно ниво, можност за флуктуација е помеѓу 15 и 25%. Значи, нашите клиенти може да побараат без никакво пенализирање кон нив, намалување на побарувачката или зголемување на побарувачката и ние мораме да имаме инсталирани капацитети за да можеме да ги задоволиме тие побарувања во рамките на договорите. Сега, ако земеме од гледна точка што значи еден неработен ден, без разлика дали е понеделник, недела или среда, тоа значи дека 14% од расположливото време нема да ни биде на располагање за да ги задоволиме потребите кон нашите клиенти. Мора да се земе во обзир дека тука имаме и капитално интензивни и трудоинтензивни компании. За капитално интензивните компании вредноста на опремата е од многу голема вредност, зборуваме за десетици милиони евра, што значи дека ако тие произведуваат лиење на пластика, ако тие произведуваат електронски компоненти, ако тие произведуваат, например, катализатори, тоа е хемиски процес, тоа е континуиран процес кој трае 24 часа, 7 дена во неделата, бидејќи пред се не само што процесот е таков, но истовремено користењето и искористувањето на опремата мора да се планира на таков начин, бидејќи во спротивно нема да биде економски оправдано. Дополнително она што треба да го кажеме, доколку ваков законско решение за неработа во недела биде апликативно, тогаш значи дека ние ќе мора директно да се соочиме со потреба на одржување на многу повисоки нивоа на залихи. Нашата индустрија навистина настојува да работи со намалени и по можност минимални или идеално без залихи во процес just in time или just in sequence, бидејќи вредноста на производот е многу голем и сите овие залихи креираат дополнителни финансиски непотребни трошоци со кои мора ние да се справиме, бидејќи нашите крајни клиенти во никој случај тоа нема да го плаќаат. И дополнително она што значи воведување на вакво законско решение, значи дека трошоците кои ќе се зголемат од гледна точка на оперативни трошоци, на или воведување на дополнителна опрема која ќе треба да се искористи. Господине Мизо, си изгуби звукот? Се извинувам, се слушаме сега? Значи, оваа нефлексибилност и недоволно искористен капацитет ќе значи дека ние ќе имаме машини, ќе треба да имаме екстра машини кои ќе треба да работат 6 дена во неделата и потоа тој зголемен број на машини и опрема кои во недела едноставно нема да може да работат. Она што е важно, посебно ако гледаме дека ова се глобални мултинационални компании, без разлика дали се тие листирани на берза во Америка или се тие во голем случај германски приватни компании, многу важни аспекти во нивниот процес на размислување е поврат на инвестицијата и поврат на капиталот. Значи, return on assets, return on investment, return on capital. Ние на нашите собственици, без разлика дали се тоа институционални собственици на берза или приватни собственици, да им го објасниме ова, ќе биде многу комплицирано, земено во најмала рака. Значи, тие рачунат како нивната инвестиција се враќа и тоа ќе биде многу негативен сигнал не само кон постоечките компании кои се лоцирани во државата, бидејќи ги менуваме условите на игра, но и врз идните потенцијални инвеститори, бидејќи тие ќе гледаат ако треба на овој начин да работиме, зошто ние би алоцирале инвестицијата тука, а не во некои другите земји во регионот. И во нашиот случај не се само Србија или Бугарија конкуренција. Тука е конкуренција Северна Африка, тука се конкуренција земјите од Западен Балкан, земјите од поширока Источна Европа, без разлика дали се тие членки или не на Европската унија, и тука е Турција. И на крај на денот, ако ние не сме конкуренти
визави овие држави. Не зборуваме само тука трошок на работна сила, едукација, квалитет на работна сила, но условите за работа, ако представуваат пречка за искористување на таа опрема, тогаш ќе го разгледуваат потенцијално воопшто не инвестирање кај нас или на кој начин инвестициите кои се веќе тука присутни да треба да се адаптираат соодветно на новите услови на работа. И она што е многу важно е дека залагањето за сето на што го зборуваме за средно стручно образование и за така наречена намалување на младинската невработеност. Овдека ќе креираме една можност, бидејќи тие обично за време на викендите, посебно во недела, може некои од нив да бидат, кога немаат настава, да бидат вработени како чираци, како помошници во работилници, трговија и слично. Не мора да значи само за нашата индустрија. Тука ја губиме таа можност за вработување на тој вид на кадар и искористување на нивните знаења или подобрување на нивните знаења и вештини. И на крај, јас сметам дека ваков вид на законско решение ќе креира една неатрактивност на нашата земја како дестинација за инвестирање, посебно за капитално интензивните проекти. Така да менување на овие услови на средина на процесот, од кога компаниите се веќе вклучени тука, мислам дека нема позитивно да биде одразено, посебно што во моментот голем број од овие компании работат на турнус, значи 2 дена се работи прва смена, 2 дена се работи втора смена, 2 дена се работи трета смена и потоа 2 дена одмор. Значи ние ги задоволуваме сите стандарди за соодветно нудење на сите оние закони и задоволување на сите оние законски правила и прописи за однесување кон работната сила. Нормално за сите овие работи и дополнителна работа се платени вработените, но на тој начин, ако треба целосно да го измениме овој начин на работа, ќе биде голем проблем, бидејќи нема да може да ги задоволиме потребите на нашите клиенти. Така да сметам дека навистина вакво законско решение ќе биде проблем, без разлика дали ние во моментов недела е неопходна за работа, а вработените го добиваат оној непречен одмор од 2 дена во неделата, но тие може да не се погодат да бидат сабота и недела, може да бидат вторник и среда, но без разлика на тоа ги задоволуваме сите законски услови кои се неопходни, не само во државата, но и ние да можеме непречено да сме вклучени во процесот. Благодарам, господине Мизо. Последното прашање што го начнавте некако се надоврзува на прашањето кое што планирав да го упатам кон господјата Кристина Самарџиева, представник од Euronickel Industry, која што е можеби еден од ретките исклучоци во целата оваа дискусија, затоа што станува збор за индустрија која што работи со печки кои што не можат и физички да трпат запирање на производниот процес и во последната визија која што беше проследена, односно дистрибуирана до бизнис заедницата, се вклучени како еден од исклучоците на кои што ќе им биде дозволено да може да продолжат да работат во недела. Меѓутоа, тука сакам да го наметам аспектот, Euronickel Industry е една од компаниите која што извизва еден од 5 најизвезувани производи во македонското извозно портфолио и вработува речиси 1000 вработени и токму како и аспектот на организирање на работното време за кој што зборуваше господинот Мизо, производниот процес го има организирано преку така наречениот бригаден систем кој што вклучува организација на 4-сменско работење, при што 2 денови на неделен одмор им се гарантирани на деновите, меѓутоа тие се случуваат на ротацијска основа согласно однапред познат, односно најчесто месечно воспоставен распоред на работа, односно на работно време. Господја Кристина, како во тековното работење, односно во услови на индустрија каква што вие ја представувате, би се одразило, односно дали би било применливо она решение дека на работниците кои што ќе бидат ангажирани да работат во недела задолжително ќе треба да им биде исплатуван додаток на плата? Добар ден и од мене на сите учесници на панел дискусијата. И се надевам дека со изнесувањето на сите основи, факти, аргументи на сите учесници оваа панел дискусија ќе биде доста продуктивна при прифаќањето на предложените законски мерки.
Пред се би сакала да кажам дека доаѓам од компанија чија основна дејност е преработка на метали, преработувачка индустрија која никако не дава можност на прекин на производствениот технолошки процес. Ова значи дека нашата работа е организирана, како што кажавте, во сменско работење, кое значи континуиран процес, меѓутоа задолжително добивање на 2 слободни дена на секој од работниците. Јас нема да говорам многу во делот на што значи тоа како во бројки и во проценти, трошоци и конкуренцијата на меѓународниот пазар и така натаму, бидејќи имаме структури и менеджмент кај нас кои што се многу покомпетентни да говорат за тоа, меѓутоа би дала обврт на следново. Доколку основните начела и целите иницијативите на предложените законски мерки на Законот за работни односи значат усогласување со европското законодавство, а од друга страна значат зачувување на правата и давање на поголеми права на работникот, што значи усогласување на неговите професионални обврски со семејни обврски, утврдување на баланс помеѓу овие две работи кои што ги напоменав. Би сакала да кажам дека не е прифатливо. Ќе ви кажам неколку аргументи и неколку факти зашто тоа не е прифатливо. Прво, организирањето на работата, значи 2 дена прва смена, 2 дена втора смена, 3 дена трета смена и потоа во континуитет 2 слободни дена, и како значи право на работникот да може да си искористи тие слободни денови во согласност со и правење на баланс, како што кажа, помеѓу професионалниот и семејниот живот. Уште повеќе, секој план и распоред работникот си го знае однапред и за тековниот месец и за следниот месец, што значи дека уште еднаш може да прави усогласување. Понатаму, Евроникел Индустрија е компанија при која што има синдикална организација, а знаеме дека основната цел на синдикалната организација е да ги штити интересите и правата на работниците во согласност со мерките и началата кои што не ги наметнуваат законите, едноставно кажано. Би сакала да кажам дека при сите интерни акти донесени од страна на работодавачот немаме ниту една оспорена одлука која што би укажала на незадоволство од страна на работниците со моменталниот начин и систем на работа. Сметам дека моменталната законска одредба, согласно член 134 став 2, му дава апсолутно дискреционо право на работодавачот да го усогласи своето работење преку метод организиран на работа во смени на начин што дава флексибилност, а се усогласено со Законот за работни односи. Понатаму сметам дека со ваквите законски измени се прави директно упат во слободата на работодавачот во уредувањето на своето сменско работење. Апсолутен упат и е во колизија со многу други однапред утврдени законски рамки. Многу пати сме кажале дека теорија е едно, меѓутоа пракса е друго. Теоретски можеме да донесеме секакви акти и уредби, но не знаеме на крајот, кога административно ќе ги уредиме, какви негативни импликации, какви последици може да имаат при понатамошното работење, земајќи предвид дека не секогаш имаме мерливи индикации и параметри на мерењето на финансиските неповолности. И сметам дека, на крај не би должела многу, дека дополнителниот додаток на плата за работа во недела и како е дополнително финансиско оптоварување за работодавачот, од друга страна прави и дискриминација на процесните работници со административните работници, зашто заради тоа што законски му се плаќаат оние 5% за работа во смена, 35% за ноќна работа, 50% за работа во празници и така натаму, и покрај тоа си добиваат слободни денови. Што тоа би значило дека доколку работат и во недела. Дополнително финансиско оптоварување на работодавачот, земајќи го предвид фактот дека Евроникел Индустрија е компанија која што има и како голем број на вработени. И на крајот сметам дека иницијативата би требало да биде насочена на оние сектори и бранши каде што навистина имаме злоупотреба и експлоатација на работникот, а не во систем каде што според мене безпрекорно функционира. Би имале административни дополнителни обврски на
пријавување дополнително до Државниот инспекторат за труд, понатаму исто така би имале дополнителни оптоварувања во уредувањето на интерните акти и процедури за да спречиме злоупотреба на оваквиот начин на работа. Би сакала чисто колку за да ви појаснам какво уредување имаме ние интерно. Например, за прековремената работа. Имаме одредени формулари кои што секој раководител и непосреден работникот ги пополнува за да има одредена контрола врз работењето на работникот. Дали тој останува прековремено, дали е тоа основано, е потребно или не е основано. Во овој случај мислам дека би имали и такви злоупотреби доколку остане предлогот закон како што е овака наведено. И на крај, можне значајно, законот за работни односи како акт кој што е понизок од уставот на државата, не треба во никој случај да биде во колизија со истиот, заради тоа што во член 55 многу јасно е цитирана одредбата дека во делот на основи на економските односи, дека се гарантира слободата на пазарот и предприемаштвото и дека стрикно се наведени ограничувањата и во кој дел може да имаме ограничување. Чисто се држев на што тоа значи за воведувањето во делот на административните акти, бидејќи сметам дека иницијативата е за да се заштити работникот, а работникот со ваков начин на работење, а со платени сите додатоци согласно закон, сметам дека воопшто не е дискриминиран. Ви благодарам. Благодарам, господја Самарџиева. Две прашања тука се наметнуваат, и тоа би се однесувало на сите досегашни паналисти, односно тројцата представници од преработувачката индустрија, ќе доведе ли ова до ситуација сите работници сега да сакаат во недела да работат? И како ќе доведе. Зошто? Зборам за процесните работници и самиот систем на работа наложува директно работење во недела. Меѓутоа, што тоа значи во споредба и со административните работници. Значи, ова се алатки кои што би трпеле многу големи манипулации, а каде што предпоставените не би можеле да имаат контрола. Например, не можам да ја завршам работата во петок, да, во недела можам да ја завршам, а сите знаеме што значи тоа плюс на плата. Доколку останат овака предложените законски измени. Благодарам. Ја можам да кажам за ова на една од седниците на економско-социјален совет го кажав истото, верувате, векам со вакво решение јас ги разбирам аргументите за неделен одмор за семејство и ги почитувам. Меѓутоа, верувате, викам дека во едно вакво решение ќе се доведеме во ситуација сите да се редат кај мене на список кој сака да работи во недела. Затоа што плюс му следи друг и реакцијата према мене беше многу жестока и едноставно, како ви кажам, се осетив многу непријатно. А кажав нешто што сметам дека е реално, еве и почитуваната истото го кажа, не сум бил осамен во тоа. Тука само сакав уште еден аспект да прокоментираме. Некои анализи за продуктивноста на работната сила кои што ги разгледува во пресрет на денешната панел дискусија, покажува дека продуктивноста на македонската работна сила е под просекот на земјите од Западен Балкан и не надминува ни 50% од продуктивноста кога се земаат во споредба земјите од еврозоната. Дали ова дополнително ќе отвори проблеми од тој аспект и колку ќе ни се одрази на конкурентноста на извозните производи? Еве, Тања, јас ако може да го адресирам тоа прашање, да, тоа е факт дека продуктивноста не можам да компарирам со Западниот Балкан, бидејќи ние како компанија немаме таму локација на други производствени активности, но не само ако споредуваме, само да земеме Европа во обзир, не Азија или Северна Америка. Во Европа ние имаме локации во Западна Европа, во Германија, во Ирска, во Велика Британија, но истовремено и во Чешка, Украина, Бугарија и Мароко. И мора да се земе во обзир зошто е продуктивноста на тоа ниво. Прво пред се, бидејќи сме имале еден процес на деиндустриализација на земјата, која траела од, да речеме, почетокот на 90-тите, скоро 20 на години, каде што луѓе немале начин, работа и активност во индустријата предходно. Дополнително, образовниот систем не креира кадри
кои се научени, кои директно по завршувањето на средно стручно училиште или на технички факултет може активно да бидат вклучени во работата. Значи ни треба еден период од 6 до 12 месеци да ги обучиме за да почнат да знаат да работат и дополнително нашиот менталитет, каде што работа во фабрика, на работа во фабрика се гледа како ајде да не коментирам како на што, но знаеме дека тоа не е перцепирано како нешто, дека некој е многу успешен бидејќи работи во фабрика. И од таа гледна точка дополнително ова законско решение уште повеќе ќе влијае на помалата конкурентност или атрактивност на наш како земја за ваков вид на инвестиции. Благодарам. Тука би го вклучила во дискусијата, односно освен преработувачката индустрија како сектор, кој што исто не е вклучен во исклучоците, би требало целосно биде забране да работи во недела, е градежништвото. Господинот Серафимовски често во повеќе наврати знае да каже дека градежниците се помалку или повеќе станати метеоролози, затоа што природата на работата која што извршуваат е многу тесно поврзана со исполнување на поволни временски услови за да се извршуваат работите, меѓутоа и поврзана со технологијата и материјалите кои што се користат. Градежништвото кај нас е сектор кој што вработува 55.000 лица, па господине Серафимовски, дали колку изводливо градежните работи да бидат сопрени во денот недела? И благодарам, Тања. По увид на предлог законот кој го добивме, можем само да кажам дека жалам дека сите наши констатации, анализи и апели не успеале да влијаат на државните релевантни институции и жалам дека се уште не можеме да ги убедиме државните власти за небитноста на ова прашање во овој момент сега. Како бизнис заедница имаме еден чуден феномен во последните 3 до 4 години. Многу сме слушани, а многу малце сме послушувани. Да не знаевме дека некои постапки од страна на државната власт се строго политички, како што го сметам и ова прашање, и ако немавме на увид сето она што пропадна како идеја, а се проба да се спроведе без поддршка на бизнис секторот, ќе мислев дека правиме нешто грешно. Но не и се. И да почнам по не знам кој пат да ги објаснам сите наши ставови, се надевам дека ќе допрат до некој, ќе можат да се огледаат зашто уствари зборуваме, затоа што мислам дека градежниците не се сваќаат у основите. Прво, наш генерален став е дека во ова општество во кое што постоиме, екзистираме и живееме, примерно потребно е да креираме атмосфера со која што би ја подигнале продуктивноста на трудот. Да не дозволиме во никој случај со законски уредби и одредби да креираме атмосфера во која што зголемувањето на денови за одмор и празници ќе се третира како подобрување на условите за работа на работниците, а со тоа да прекинеме да промовираме некои вредности кои заврши како идеологија во 90-тите години. Се треба да се темели според нашето искуство на продуктивноста на трудот, со оглед на тоа што не сме земја која што живее од продажба на природни ресурси, немаме нафта, немаме море, и само за да преживееме треба упорно да работиме, а да работиме треба работата што ја работиме и да ја сработиме на крајот. Со оглед на тоа мислам дека само вложен труд и работа може да се опстане во оваа земја. Конкретно во градежништвото има 4 битни области кои треба да се земат во предвид при креирање на евентуално ваква законска можност. Прво е метеорологијата и метеоролошките услови. Знаеме дека ние сме поднемје во која има голема променливост на временските услови и различни временски прилики, варијации на температури од -10 до +35 представуваат директен еден од многуте битни фактори при работата на терен. Ние се издвојуваме како еден од секторите кои работи сезонски, а тоа по себе знаеме што значи, дека зависиме од субјективни фактори и кога на тие субјективни фактори и објективни проблеми би додале, ќе сватиме колку е комплицирано да работите, имајќи го во предвид и ова предлог законско решение. Освен тоа, технологијата на градба за мене е една од битните ставки кои мора да се има во предвид, која е представена преку технички технолошки процес, кој што продуцира точен број на поставки кои се изработуваат во определен број на денови. И тука немаме никакви можности за исклучоци. Значи, во услови на зголемена конкурентност, моје мислење е само напредна технологија, примена на напредна технологија е клучот во кој што одредени компании кои имаат
поголеми афинитети би можеле да се изведат од ова стадо кое што работи во моментот во градежништво, а токму употреба на таа нова методологија, верувајте, дека не распознава имиња, не распознава имиња на денови, на луѓе или било какви други авторитети. Точно определени постапки во точен број на денови. И затоа ова неработење во недела би го сметале како многу голем проблем, ограничувачки, кој што би ја отежнава целата постапка при работа. Исто така, како трето, една од големите причини ги сметам и начинот на функционирање на нашето општество. Знаеме дека сме дефицитарни во работен кадар, знаеме дека сме дефицитарни во професионален кадар, знаеме дека сме дефицитарни во се она што ни треба, а што треба да не одвои од она нормално работење, што треба да ни пружи развој. Затоа би требало на оние компании кои вредат, на оние поединци кои ги имаат тие знаења, да им се пружи максималност да ги докажат со тоа што да се развијат за побрз временски период, за да можат да ги развијат и сите они други кои не се доволно развини и не се на нивото да се развијат самите како што се определени број на компании и поединци. Затоа сметам дека сите оние што вредат треба да им се даде максимално простор и време да си го покажат своето знаење и да не ги ограничуваме со неработни денови, затоа што развојот во Европа е многу брз, а нашето стагнирање е уствари не стоење на една рамна линија на нулата, него е одење во минус. Како четврти голем проблем, како градежници го имаме тоа што зацртани рокови мора да достигнеме на изградба кои знаеме по која методологија се утврдуваат. Знаеме дека одредени рокови при изградба на капитални инвестиции се одредуваат временски периоди кои што се претежно имаат и политичка позадина и заради тоа треба сериозно да се преиспита ова можност за градежниците да не работат во недела, што тоа би значило за капиталните инвестиции со оглед на тоа дека има многу поврзани работи кои со неработењето во недела. За мене битно прашање се издвојува тоа кои ќе ги поднесе, дали постои анализа колкави додатни трошоци ќе продуцира оваа мерка. Ние како градежен сектор имаме направена анализа и ви уверуваме дека со неработењето на недела постигнуваме многу помала продуктивност во деновите позади и пред. Значи, деновите кога работниците треба да патуваат, со оглед на тоа дека капиталните инвестиции се работат во реони кои не се матични на вработените, верувајте дека со тоа патување и со тој трансфер на работници во саботите и во понеделникот, доколку ни се одреди како неработна недела, би имале продуктивност на работниците помала по наши анализи од 80%, што значи дека и тие двата дена кои би требало да ги одработиме на еднозавидно ниво, барем нормално да ги одработиме, би немале услови нормално да ги одработиме, а многу поголемо прашање е на чив терет тоа би се понело. Ова не наведува до фактот дека работодавачите ќе видат оние кои ќе ги понесат негативните последици, како финансиски, така и организациони. Да не зборувам за директни трошоци за транспорт. И по мене едно од најбитните прашања што произлегува од сето ова што го дискутираме е тоа како ќе заработат нашите работници по големи плати во услови на ограничување на нивната работа. Како стратегија за зголемување на личниот доход на работниците, кога сме сведоци дека над 90% од јавните набавки во градежништвото се на некоја позитивна нула и за секоја непозитивна нула се дига голем прав во јавноста, можеме да констатираме дека ова е еден од факторите кои ќе не ограничи. Што се случи? Како да заработат нашите квалификувани како да заработи нашата квалификувана работна сила по големи плати во услови кога неквалификуваната веќе ја наградивме. Значи, веќе поставивме минимална плата без никакви обврски, без никакви анализи, без никаква зависност од продуктивноста, што значи дека сето квалификуван кадар, кој што ни нуди развој и кој што треба да го решиме, чие решавање е тема и проблем на ова општество, го оставивме во рацете на работодавачите, кои во време на корона криза знаеме колку ќе ги покачат платите и како ќе баратаат со тие доходи во услови кога сите се борат да покријат и минималец. Така да, мораме сериозно да го сватиме прашањето за тоа што работиме во моментов, кој период на пост-ковид криза не чека и да бидеме свесни дека мора да работниците им дадеме можност да си ги заработат своите лични доходи. Што значи дека да не заборавиме, не работниците
се решија. Сите оние што ни нудат развој, работници, квалификуван кадар без кој се не може, остана да виси и остана во рацете на работодавачите, кои во време на криза гледаме колку можат да помогнат, ќе дојдат годишните резултати до крајот на март и ќе сфатиме во кое ниво се наоѓаме. Уште еднаш на крај, само за да се назобрзам за ова конкретно прашање, верувајте во компанијата која работам, 5-та година еден од најголемите проблеми со кои се соочуваме е како да избегнеме работната недела. Како да избегнеме работната недела, а при тоа да не се загрозат техничко-технолошките процеси, да се одржи работен циклус кој е неопходен, не нарешувајќи ја потребната динамика на работа. Затоа што за нас, работодавачите, работата во недела, поготово на градишите, е 100% загуба. 50% намалена продуктивност и 50% поголеми давачки. Верувајте, како приватна компанија, 5-та година се трудиме овој проблем да го решиме и не најдовме решение, и кога ќе видиме дека уствари вакви политички решенија се нудат на многу мала врата, верувајте дека фрустрациите кај нас како компании се зголемуваат, затоа што на крајот на криштата утврдивме дека подобро е да работиме недела, подобро е да го одржиме циклусот, подобро да направиме мали загуби, се со цел да, со тоа и работниците би добиле поголеми примања, затоа што неработењето во недела техничко-технолошки, економски би не убило повеќе. Така да, мислам дека најголем проблем во моментов најголем проблем е, како што кажав, продуктивноста на трудот, вреднувањето на трудот и квалификуваниот кадар, дајте да го пуштиме да работи. Имаме ние законски норми, имаме закон за работни односи, но мислам дека вакви мерки би требало тотално да укажеме на небитноста. Еве, ја укажам на небитноста во ова време и ви се да благодарувам за денешната можност да учествувам. Благодарам. Во дискусијата го споменавте, меѓутоа уште еднаш кратко блиц прашање. Знаеме каква беше стапката на реализација на капиталните инвестиции година на назад, односно можеби од секогаш. Дали може да очекуваме таа стапка да оди нагоре во позитива, ако градежништвото една седмина од оптималното работно време нема да може да се реализира? Доколку предлог законот за тоа да не се работи во недела, помине, уверувам дека ќе имаме пролонгирање на многу рокови при изградба на капиталните инвестиции и што е најбитно, ќе се соочиме со техничко-технолошки проблеми при работењето. Значи имаме примери што се случува во моментов, што ни е се потребно и на тие примери нашите анализи се базираат и верувајте дека неработната недела ќе продуцира големи катастрофи во градежништвото. Поголеми трошоци, помоци за задоволни работници, технолошки развој ќе биде одуговлекуван, ако имате, рачунајте, ако имате работен процес кој трае, ние имаме таков пример во моментов, кој трае 11 дена, значи вие место да се трудите во недела и пол да го завршите, вие без 2 недели нема да може да го завршите тој технолошки развоен процес. А тој кај нас се повторува 47 пати на еден објект. Значи 47 пати ние губиме по 5 дена во развоен процес, во техничко-технолошки процес, затоа што со точно утврдени постапки тој процес оптимално завршува за 11 дена. Ние освен оптималните временски периоди во градежништвото мора да ги сметаме затоа што продневето во кое работиме е нефункционално 100%, мора да ги ставиме и како резерви нашите грешки кои ги правиме при работењето, затоа што работиме во Македонија, не работиме во Швајцарија, и на сето тоа ако додадете дека во недела не смееме да работиме, верувајте дека за процес што ни треба 2 недела и пол да го завршиме, би го завршиле за не помалку од 2,5 недели, а ви кажувам дека таков процес во моментов ние сме анализирале и тој процес се повторува 47 пати на еден објект. Благодарам, господин Серафимовски. Само кратка напомена, во меѓувреме сите што ја следат дискусијата може да поставувате прашања, ги следиме и во текот на дискусијата ќе ги одговориме, меѓутоа сега би сакала во продолжение да повикам представник на уште една сектор која што е своевидна специфичност, ако се земе предвид законското решение кое што во моментот го имаме на разгледување, односно со исклучок на дејноста на игрите на среќа и забавните игри, сите други дејности кои што според националната класификација на дејности влегуваат во групата уметност, забава и рекреација се вклучени во исклучоците, освен, како што споменав, дејноста игри на среќа, а знаеме сите дека најголем дел од спортските надпревари се одвиваат за време на викенд, односно во недела. Секторот на игрите на среќа, односно спортските облажувалници, вработува над 8.000 лица, па господин Илиевски, што за спортските облажувалници би значела неработна недела?
Благодарам Тања на поканата за учество на оваа панел дискусија, благодарам и до останатите учесници. Убаво даде убав вовед, спомна дека од целата класификација на дејности каде што се вклучени облучувалниците и генерално игрите на среќа, само ние сме исклучени како такви од можноста да работиме во недела. Она што е специфично за работата кај игрите на среќа пред се во облучувалница е тоа што зависиме од понудата на спортски надпревари кои што се случуваат во светски рамки. Викендите се моментите кога се играат најголемите спортски настани, односно од тие спортски настани зависи нашата понуда и она што ќе можеме да го пласираме на играчите. Од нашите проценки и анализи, повеќе од 70% од прометот во нашите објекти се реализира токму во недела како ден, бидејќи тогаш се случуваат и најголемиот број на спортски настани, од една страна, што е најзначајно, од друга страна што објектите за игри на среќа се категорија на објекти кои што играчите ги посетуваат во своето слободно време. Значи, не ги посетуваат додека се на работно место, додека извршуваат други обврски, него токму во моментот кога се слободни, а слободни се токму за време на викендите. Тоа да значи дека директно повеќе од 70% ќе има намалување на прометот, а со тоа и неможноста да се покријат основните трошоци на работењето, односно платите за вработените, закупот на просториите во кои што се врши дејноста и сите трошоци на кои што влие работењето. Дополнително што е битно да се спомене дека индустријата на игри на среќа е трудоинтензивна, односно имаме голем број на вработени кои што се потребни за да ги покријат сите тие уплатни места. Таа работна недела и сите оние денови слободни кои што се покриваат за вработените да имаат слободен ден било кој друг ден од неделата, бидејќи и во нашата индустрија, како што спомна и останатите учесници во панел дискусијата, значи си имаат загарантирано 40 часовна работна недела, а добиваат слободни денови во некој друг дел од неделата, ако не им се погоди недела нормално. Платени им се сите прекувремени сати, платени им се празниците и така натаму. По нашите проценки негде околу 1/3 е бројот на вработени кои што директно од оваквата законска мерка би останале без работа. Значи, третина од вработените директно ќе бидат загрозени, а значаен дел и останат број на вработени кои што ќе бидат погодени од тоа што ќе имаме огромен пад во падот на прометот кај приредувачите на игри на среќа. Токму поради таа работна неможност за работење во недела, кога е најголемата понуда на надпревари, односно понуда према нашите играчи. И сегашниот закон за игри на среќа, кој што е во моментот во примена, а кој што е направен на база на светската пракса, кажува дека приредувачите на игри на среќа може да утврдат работно време 24 часа на ден, секој ден, независно од тоа дали со закон или друг пропис е одреден државен празник, верски празник или друг неработен ден. Значи, сегашното законско решение ни дава можност да работиме било кој ден од неделата 24 часа на ден. Ова е токму превземено од светската пракса, каде што не постојат примери во било која земја во светот каде што игрите на среќа имаат било какво ограничување за неработен ден било кој ден од неделата. Значи, едноставно, како такви може да работат непречено, значи континуирано во текот на целата недела, токму поради специфичноста на понудата и поборувачката кај овој сектор. Токму поради тоа, како што напомена и ти, некаде околу 8.000 вработени, директно вработени збориме за целата индустрија за игри на среќа, некаде околу 4.000 од тоа се вработени во облучувалниците, ќе бидат директно загрозени од неможноста да го остварат своето право на работа. Значи, некаде, како што кажав, ќе повторам, 1/3 се тие вработени кои што се потребни да се покрие тој еден работен ден дополнителен, да речеме, во неделата и да ги се покријат работните сати кога останатите вработени користат слободни денови.
комплетната индустрија значајно придонесува во приходот на државата. Тоа неколку пати претходно го имаме напоменато, дека преку 250 милиони евра на годишно ниво се влеваат во државната каса по основ на работење на индустријата. На среќа, тоа се по основ на директни приходи, приходи од ДДВ, локални такси, придонеси, закупи на деловен простор и така натаму. Да напоменам дека дополнително според она што го имаме како анализа, некаде повеќе од 54-55 илјади останати работни места од останати пропратни индустрии кои што зависат од работењето на оваа стопанска гранка, би биле погодени од неработењето на оваа индустрија. Значи тука спаѓа индустријата за IT, индустријата за производство на мебел, телекомуникацијски услуги и така натаму, со кои што нашата индустрија има директна соработка. Така да сметам, на база на сето ова што го напомена и другите учесници во панел дискусијата, дека работната недела едноставно како таква нема да ги донесе оние ефекти кои што се смета дека ќе ги донесе. Напротив, само ќе има поголеми проблеми пред се во намалување на бројот на вработените луѓе во секоја од индустриите кои што ќе бидат вклучени со овој закон. Ви благодарам, господин Илиевски. По дискусијата за можеби намерно за крај последен гостев господинот Давко, затоа што трговијата на мало, односно работата на шопинг моловите, можеби прашањето кое што кај општата јавност предизвикува најмногу интерес. Во текот на дискусијата при подготовката на ова законско решение многу често се споменуваше дека Словенија и Црна Гора како земји од обкружувањето неодамна воведоа некаков вид на посебен режим, односно ограничување за работата во недела. Меѓутоа, тоа што многу малку се коментира во јавноста се како тоа се одрази во тие системи, односно во тие законодавства. Од податоците што ние ги добивме, например, од Стопанската комора на Црна Гора, бројките покажуваат дека по воведувањето на забраната за работа во трговијата во недела, загубите на шопинг моловите, реализиран преку пат на прометот на закупците во тие молови, достигнуваат 1 милион евра на месечно ниво. И изминатата година забележан е пат на вработените за повеќе од 10% во секторот трговија на мало. Од друга страна, Скопје Истгейт е инвестиција во вредност од над 100 милиони евра, која што очекуваме да отпочне со работа во втората половина на годината, со простор за изнаемување од над 57.000 квадратни метри и најавен влез на македонскиот пазар на повеќе од 20 на светски модни брендови. Господине Давков, дали е изводливо да не работат шопинг моловите во недела? Односно, како тоа ќе се одрази на работењето? Ќе се одрази катастрофално, меѓутоа пред да почнам со деталите и со образлагањето за шопинг мол индустријата конкретно, би сакал да се надоврзам на дискусијата која имаше панелистот од секторот градежништво. Ние сме инвестиција во ТЕК, значи и како инвестиција во ТЕК која што де факто е инвестиција во градба, знаеме колку е важно да градилиштето работи во недела и колку се важни технолошките процеси, колку се зависни тие технолошки процеси еден од друг и автоматски исклучувањето на неделата како работен ден автоматски влијае на сите рокови за завршување на изведбата кои што се планирани и се врзани во една динамика на почеток и на завршеток на работите, бидејќи градежништвото, односно градбата на еден објект не е праволиниска, туку во неја учествуваат повеќе учесници и тие повеќе учесници се зависни едни од други, што значи дека за да почне едниот треба да заврши другиот. Ако не заврши тој првиот на време, тој вториот не може да почне. Автоматски имаме еден ланчен процес каде што де факто сето тоа влијае на крајниот рок на завршување на градбата. А проблемот кај комерцијалните недвижнини е уште поголем, бидејќи ние како инвеститор во комерцијални недвижнини во текот на градбата склучуваме одредени договори со закупци, каде што се обврзуваме дека
објектот ќе го пуштиме на даден датум во употреба, што значи дека тоа е врзано со бизнис планови, со набавка на стока и со планирање на капитални инвестиции од страна на сите закупци кои што треба да бидат дел од тој трговски центар. Така да проблемот е многу комплексен и креира ланчани ефекти не само на нас како инвеститор во градбата, туку и на идните закупци во трговскиот центар. Така да од аспект на самото законско решение или предлог законот, прво што сакам да истакнам е дека ние добивме едно законско решение или неколку верзии на законско решение без притоа да има една детална анализа од предлагачот на законот како тоа ќе влие на конкурентноста на економијата во целина. Колку тоа македонската економија, која овака онака сите знаеме дека има проблем со конкурентноста во меѓународни рамки, па и локално, да речеме регионално, како сите овие рестрикции за прогласување на недела како неработен ден ќе влијат на вкупната конкурентност на економијата. Не добивме кост-бенефит анализа за да видиме значи колкави ќе бидат загубите на економијата и како тоа ќе се рефлектира врз бруто општествениот производ. Дополнително на тоа, во услови кога веќе имаме минатата година пат од 4,5% на БДП, како резултат на пандемијата, а прогнозите не се ни помалку розови и за оваа година, воведувањето на една ваква мерка во услови на, како да кажем, на пандемија и на намален обем на бизнисот дополнително ги комплицираат работите. Ги комплицираат работите од неколку аспекти. Прво, го прави деловното обкружување во државата неконкурентно и неатрактивно и вложувањата во комерцијални недвижнини генерално, не зборам сега само за трговски центри, туку генерално за вложување во комерцијални недвижнини кои што се поврзани со трговија, се прави неконкурентно од аспект на фактот дека трговските центри, па и другите комерцијални недвижнини кои што работат во трговија се исклучени од се во делот на објектите кои што не би требало да работат во недела, согласно предлагачот на законот. Од аспект на импликации, конкретно врз шопинг мол индустријата, во Македонија, односно по-конкретно во Скопје, има неколку шопинг центри и согласно податоците, бидејќи ние сме инвестиција во ТЕК, меѓутоа како групација сме го поседувале Скопје Сити Мол до 2016 година и отприлика ги знаеме податоците. Меѓутоа сме и во комуникација со останатите трговски центри во државата. Недела како ден учествува со некои 18% во вкупниот промет на трговските центри. Недела како ден е еден од најпосетените денови, ако не е најпосетен ден покрај сабота во трговските центри. И зошто е тоа така? Тоа е така од проста причина што еден дел од популацијата не работи во недела и луѓето вообичаено гледат да го искористат своето слободно време заедно со своето семејство во недела, бидејќи трговските центри не се само шопинг дестинација, туку се и дестинација од аспект на забава, значи ентертејмент индустријата во шопинг моловите како закупец е се повеќе и повеќе застапена и еве само ќе ви дадам еден податок, значи кај нас конкретно во Скопје Eastgate, согласно миксот на закупци кои што го имаме ние, таа индустрија, односно ентертејмент индустријата е застапена со некои 20% од вкупната бруто издадена површина. Ова значи дека не се само трговците кои што продаваат текстил или други намирници, туку имаме еден значаен сегмент на закупци кои што работат во индустријата која што е индустрија за забава. Предлог решението на законот сега дозволува одредени наши закупци, идни закупци да работат во недела, а други закупци да не работат во недела. Меѓутоа, оперирањето на трговски центар подразбира одредена инфраструктура. Таа инфраструктура
за да се стави во функција и да се стави во погон, значи кошта многу пари. Ние не можеме дел од молот да го ладиме и да го грееме, ниту можеме дел од молот да го одржуваме, а дел од молот да не го одржуваме, бидејќи тоа е една интегрирана целина. Зборуваме за затворен трговски центар, значи трговски центар од затворен тип, кој што има подземна гаража и има, значи кога ќе дојдат посетителите во молот, практично се движат низ целиот трговски центар. И ние сме соочени со една ситуација каде што дел од нашите закупци ќе може да работат во недела, дел од нашите закупци нема да може да работат во недела. Меѓутоа, ние како трговски центри во координација со останатите трговски центри, простите математики кажуваат дека во такви услови ниту закупците кои што согласно закон може да работат во недела, би можеле да работат кај нас во недела, бидејќи економски не е оправдано да се пушти трговскиот центар да работи во такви услови. Дополнително на тоа, оно што е многу битно да се каже е дека тој промет од 18%, кој што 18% учество на неделата во вкупниот промет кој што го реализираат трговските центри, не може да се надомести во текот на останатите денови од неделата, од проста причина што едноставно динамиката на живот и начинот на функционирање на луѓето, особено во урбаните средини, не дозволува луѓето во текот на работната недела, кога одат на работа и кога работат, да речеме, до 5 или до 6 часот попладне, да имаат квалитетно време кое што би можеле да го поминат со своите семејства во шопинг или во трошење на слободно време, условно кажано, за забава. И вообичаено тие денови се недела и сабота. Така да, апсолутно не може да се каже дека изгубениот промет во недела може да се компензира со потрошувачката во останатите делови од неделата, и тука најпогодени ќе бидат токму закупците кои што им е дозволено да работат во недела, со оглед на фактот дека тие закупци главниот промет го реализираат токму во саботите и во неделите. Тука зборуваме за кафетериите, зборуваме за рестораните, зборуваме за кината, за игротеките, за другите сегменти кои што се поврзани со ентертејмент индустријата. Дополнително, оно што треба да го имаме предвид е фактот дека во обкружувањето, значи во обкружувањето и Бугарија, и Србија, и Косово немаат такви ограничувања и во моментот Скопје има бенефит. Добро, сега конкретно со корона криза тоа не може да се каже, меѓутоа согласно податоците кои што ние ги имаме за 2019 година, значи негде во тек на викенд, од прилика, ова не е точен податок, така да не ме фаќате за бројка, меѓутоа од прилика на двата гранични премини, граничниот премин со Косово и граничниот премин со Србија, дневно влегуваат преку 10.000 возила. Тие 10.000 возила доаѓаат во Скопје, меѓу другото и за шопинг, значи како викенд шопинг туристи. И според официјалните податоци на Државниот завод за статистика, негде во вкупната потрошувачка на тие викенд туристи во баскетот на потрошувачка, значи шопингот учествува со некој 28%. Тоа се значени средства ако се има предвид дека вкупната потрошувачка по еден потрошувач е процената на некој 12.000 денари, односно скоро 200 евро. Дополнително на тоа, со оглед на фактот дека нема ограничување за работа во недела, ниту во Србија, ниту во Косово, се доведуваме во ситуација наместо да бидеме магнет за викенд шопинг туристи од регионот, да наши луѓе одат во Косово и во Србија и да едноставно имаме трошење на девизни средства, кои што и како се потребни за платно-билосната подршка во странство. Така да целата оваа работа, значи материјално ќе влијае на работата на шопинг моловите и материјално ќе влијае и на деловните одлуки на закупците дали
ќе ја шират својата малопродажна мрежа во Македонија или не. Македонија како пазар можеме да кажеме дека е релативно сиромашен пазар во смисла на присуство на странски брендови. И нормално сите странски брендови прва работа која што ја гледаат кога доаѓаат на нов пазар е ја гледаат потрошувачката кошница, односно баскетот и расположивиот доход на населението, за да може да донесат деловна одлука дали има простор да влезат на тој пазар или да не влезат на тој пазар. Така да ваквите директни ограничувања на работата во недела значајно ќе влијаат на било какви идни одлуки на големите трговски ланци да влезат во Република Македонија или да не влезат во Република Македонија. Може да ми се деси ситуација кај што и одредени трговски ланци кои што веќе имаат донесена таква одлука да размислат за бројот на локациите кои што ги имаат отворено или пак комплетно да се повлечат од пазарот заради тоа што едноставно продуктивноста на нивната инвестиција не е соодветно, односно прометот кој што го реализираат по метар квадрат не одговара на стандардите кои што ги имаат тие компании, за да може да ја третираат нивната инвестиција како профитабилна инвестиција. Само за илустрација, нашата проценка на очекуваниот промет во Скопје East Gate пред короната беше некои 123 милиони евра годишно вкупен реализиран промет. Сега имаме нека надолна ревизија на самата проекција за околу 5 до 7% како резултат на влијанието на корона кризата, меѓутоа со носењето на една ваква мерка сигурно дека ревизијата сигурно дека ќе се јави потреба од дополнителна ревизија на таа проекција. И ова не е само случај со Скопје East Gate, ова е случај со сите останати трговски центри. Знаеме дека Скопје City Mall како инвестиција е асет на инвестициски фонд кој што вложува во трговски центри, кои што имаат своји трговски центри секаде во регионот на Западен Балкан и кога ќе се направи некој бенчмарк во однос на перформансот на трговските центри, значи автоматски доаѓаме до ситуација каде што перформансот на трговскиот центар како таков паѓа, а перформансот на трговскиот центар пак директно влијае на цената на тој асет како недвижна која ќе се изнесе на пазар за да се продаде. Така да отприлика тоа е тоа дополнително на она што сакам да го кажам, иако трговијата или трговците кои што имаат своји единици во трговските центри како вкупна бројка не представуваат некој материјално значаен број во вкупните вработени лица во Република Македонија, сепак се доведуваме во ситуација каде што дел од закупците, ако не и сите закупци, ќе бидат приморани да отпуштаат дел од вработените, бидејќи едноставно ако се крати 12 часовно работно време во текот на неделата, помножено по 4 недели во текот на еден месец, тоа е 48 часа помало работно време, кое што сега е распоредено согласно сменското работење, бидејќи сите закупци работат во 2 смени, така да отприлика естимацијата е онаа бројка која што и вие кажавте, дека отприлика 10% од вкупниот број на вработени кои што работат во трговските центри ќе мора да бидат отпуштени, односно ќе ги загубат своите работни места. Тоа дополнително има своји импликации како буџетски, така и врз вкупната потрошувачка во економијата. Инаку искуствата ги спомнавте Црна Гора, спомнавте Хрватска, значи има различни искуства од информациите ние што ги имаме, значи во Црна Гора конкретно месечните загуби на Делта Сити трговскиот центар, кој што исто така собственост на Хајстат, не се милион евра, туку се 2 милиони евра месечно. Така да по информациите кои што ги имаме ние добиено од Црна Гора, они ќе се вратат на старото решение и треба да се вратат на старото решение во текот на оваа година, бидејќи се покажа дека
едноставно кратењето на работното време, односно прогласувањето на недела за неработен ден е нефункционално решение. Истото се случуваше и во Хрватска. Хрватска на неколку пати ја враќаше неделата како неработен ден, па Уставниот суд ја ги укинуваше тие одредби, така да сега во моментот во Хрватска неделата е работен ден и ние имаме направена анализа и врз основа на таа анализа од 30 земји кои што се членки на Европската Унија и на Европската економска зона, од прилика во 18 земји неделата е работен ден. И трговските центри работат со целосно работно време во недела. Така да тука паѓа и оној момент на усогласување со европските директиви, а пак ќе се вратам и на првиот панелист кој што зборуваше за уставните начела и за фактот дека ваквата одредба и носењето на вакви одредби во законот практично е неуставно и се крши со основните уставни начела врзани со слободата на бизнисот. Благодарам, господине Давков. Уште едно само блиц прашање, со оглед дека вашата инвестиција е веќе во завршна фаза, дали да постоеше вакво законско ограничување пред 3 години, сега зборуваме хипотетички, воопшто би се реализирала, дали вашата инвестиција или било која поголема инвестиција во секторот трговија? Мислам дека со вакви ограничувања анализите ќе покажат, имајќи го предвид показателот кој што ви го кажав, тоа е процентот на промет кој што се губи како бидејќи неделата станува неработен ден, мислам дека една ваква инвестиција би била на работна неисплатливост. Значи, просторот во Република Македонија за нови трговски центри, значи ако се гледа од аспект на колку е потрошувачката моќ и колку има расположив доход кај населението, да, постои простор, меѓутоа ако се воведат вакви ограничувања со кои што ќе се скрати работното време и нема да се може да се работи во недела, тоа директно ќе влијае на вкупниот промет во трговијата и прометот во трговските центри, што ја става под прашање, условно кажано, исплатливоста во вакви вложувања. Благодарам. Тука би ги надоврзала прашањето од медиумите кои што во текот на целата панел дискусија пристигнува, односно ги гледаат сите учесници. Прашањето го патувам до сите панелисти. Го покренуваат медиумите прашањето дали ако ставате дека тековното законско решение, односно онака како што правото на неделен одмор е во моментот соодветно уредено во Законот за работни односи, дали треба повеќе контроли и подобри механизми за да се почитува законот, односно да се спроведува практично, да се реализира тоа за гарантирано право на неделен одмор кај сите работници, и дали вториот аспект од прашањето кој што го покринува сите телевизија, дали како работодавач би платиле за работа во недела повисока дневница? Повелете, ова е упатено од сите панелисти кои би сакал да се вклучи. Ке ме прозивате или по некој ред како бевме? Повелете. Немаме ништо против засилени инспекции, добре дојдени се, баш вако за да не биде дека ради неколку исклучоци и прекршоци се носи цела регулатива. А што се однесува до прашањето за зголемена дневница во недела, тоа барем кај нас некако го апсолвиравме, веќе да не речем го прифативме, така да ако се донесе такво решение без поговор ќе го почитуваме. Лично сметам дека не постои повеќе простор за преговарање или разговори во тој дел. Тоа е веќе некако апсолвирано прашање. И нас ни останува да го прифатиме и да се прилагодиме на тоа или да се обидеме и понатаму да понудиме аргументи. И пак се вратам на почетокот, значи што се однесува до позасилени инспекцијски контроли, апсолутно, зошто не? Сосема е прифатливо. Повелете некои од другите панелисти, ако не тука би го надоврзала и второто прашање кое што пристигнато од медиумите, од аспект на временските рокови за отпочнување на примена на ова решение. Последната верзија на законот која што ни беше споделена предвидува ова да почне да се применува од септември оваа година
имајќи предвид дека во моментот се уште се соочуваме, односно се справуваме сите заеднички со последиците на пандемијата и сите ограничувања под кои што се работеше изминатава година. И вториот дел од прашањето се однесува на тоа она резервна одредба која што во моментот е предмет на дискусија во законското решение кој што ни беше доставено. Дали ако работниците се ангажирани во денот недела, кој треба да биде всушност денот од неделата кога тие треба да го користат правото на неделен одмор, со тоа што тука имате предвид дека за различните сектори различно може да го одговориме, односно да го процесираме ово прашање, имајќи предвид режимот на уредување на 4-сменското работење за кое што со неколку представници од индустријата разговарав. Повелете. Еве Тања, јас ако може да го адресирам. Прво, последното прашање, не гледам зошто ако недела не се работи, зошто понеделник, или ако недела се работи, зошто понеделник треба да биде неработниот ден. Она што го разговаравме предходно, турнусот, 4-сменското работење дефинира 2 континуирани денови на одмор или на работа, а кога тие денови ќе се погодат, зависи од процесот и секогаш ќе бидат 2 различни дена во неделата, што значи дека не можам да се согласам да биде точно понеделник, може да биде било кој ден од неделата. И она враќање на претходното прашање, апсолутно инспекцијските процедури кои треба да се земат во обзир ако некој злоупотребува или не соодветно го почитува законот, нема никаков проблем да има зголемени инспекцијски надзори од таа гледна точка. Благодарам. Дали некој од другите панелисти има некој аспект плюс да искоментира нешто? Ако може јас да дополнам. Повелете. Значи, од наша гледна точка, посекако дека државата треба да си ги спроведе законите и тука нема разговор околу таа тема. Значи, инспекцијскиот надзор треба да функционира и за жал можеби ние сме доведени до една ваква ситуација денес да зборуваме на оваа тема токму заради тоа што инспекцијскиот надзор не функционира соодветно и има една мала група на работодавачи кои што можеби не го почитуваат законот, не можам да тврдам. Така да ние и денес, значи како што е поставено законското решение, работниците имаат право на неделен одмор, односно на одмор во текот на неделата, така да ние како групација, например, имаме ритейл ланец, конкретно за потрошувачка електроника Нептун, каде што во цело се почитуваат законските одредби, дополнително, значи, работниците кои што работат, продавачите кои што работат во продажните салони во текот на неделата се дополнително платени. Така да мислам дека државата не треба да влегува во микроменаџирање на бизнисот. Бизнисот треба да се го менаџираат менаџерите, односно акционерите на компаниите. Они треба да ја направат рамката во која треба да функционира компанијата, а државата треба да ги пропише генералните правила, а кој како ќе го организира своето работење и кој ден ќе биде неработен ден, за кој работен треба да биде оставено на компаниите. Нормално тоа треба да биде уредено со соодветна политика, со соодветни процедури и да има соодветен трак рекорд, односно соодветна евиденција за да се спречат било какви злоупотреби. А државата треба да се го заседи инспекцијскиот надзор со цел да не се доведуваме во ситуација да трудот на работникот биде злоупотребуван. Благодарам. Дали од медиумите има уште некој прашање? Повелете во полето чет, ако има уште некој прашање за кое што би сакале да слушнете коментар, односно дискусија од нашите панелисти. Во меѓувреме, ако нешто јас пропуштив да прашам некој од панелистите, повелете да се осврнеме на како финално согледување на прашањето пред да затвориме денешната дискусија. Татјана, ева, ако може јас едно надополнување во пакет на сите 3 прашања. Како прво во делот на инспекцијскиот надзор, значи и онака како голема компанија секогаш имаме редовни контроли од страна на ДИТ, вонредни контроли по претставки и досега со моменталните законски поставености не сме се соочиле со никаков проблем.
Од друга страна, сметаме дека за нас е апсолутно неприфатливо применувањето на плюс додаток на плата за работа во недела, од причина што веќе даваме 2 слободни денови во било кој ден од неделата. Тоа значи дека може да бидат понеделник и вторник, или среда или четврток, може да биде и сабота и недела, така да ова е неприменливо решение. И на крај, како трето, предлогот да се ден да биде слободен денот кој што претходи, тоа е сабота или денот кој што следи понеделник, исто така во случај каде што имаме 24-часовен производствен процес е неприфатливо и неприменливо. Во ред. Ако е тоа се, јас се заблагодарувам на сите панелисти за одличната дискусија денеска. Мислам дека отворивме многу прашања, многу аспекти кои што секако треба да бидат земени предвид при финалното формулирање на овие законски решенија. Уште еден аспект што го имав забележано во белешките за денешниот панел, меѓутоа некако низ дискусијата ми промакна, и дека треба да се има предвид дека веќе имаме 11 денови државни празници плюс 5 дена верски празници, што ќе значи, односно до што ќе се доведеме ако дополнително има 52 дена неработни во една недела, значи од старт каква ќе ни биде продуктивноста и конкурентноста на економијата во споредба со сите останати на глобалните пазари на кои што нашите компании излегуваат и се борат. Јас ви благодарам на сите за присуството, благодарам и на представниците на медиумите и представниците на јавност, односно на компаниите кои што ја следат денешната дискусија. Во име на сите од Стопанската комора на Северна Македонија ви благодарам и остануваме на располагање за расчистување, да речем, на сите отворени прашања, за соодветно регулирање на ова прашање, така што ќе обезбедиме непречени услови за работење на компаниите, а секако и почитување соодветно и на високо ниво на правата на работниците, кои што секако сите панелисти се согласивте дека е неопходно за да може да имаме продуктивност во работењето и кои што според излагањата кои што беа изнесени денеска во многу сектори и индустрии воопшто не се доведени во прашање. Благодарам.